Првиот вицепремиер молчи за петицијата за враќање на единството во партијата, која ја потпишаа 20 членови на ДУИ. Се појави на настан во Гостивар заедно со лидерот на партијата, но изјава не даде. Одговор во завиена форма и од Али Ахмети. На прашањето дали изборот на партиски кадри станал привилегија на Артан Груби, Ахмети кажа дека партијата можела без секого, па и без членовите кои се потпишаа на писмото. И покрај намерата да се покаже единство, на овој настан не присуствуваше ниту еден од 20-те потписници на петицијата. E Bashkimit Demokratik për Integrim, që nuk do anarki, do rregull, do debat të qetë dhe shkencor. Dhe për këtë debati është i hapur, institucionet janë të gjitha funksionale dhe do punojnë dhe veprojnë sipas agjendave të përcaktuara. Според дел од политичките аналитичари, крајно време е меѓу интегративците да се измешаат картите, бидејќи ДУИ од партија се претворила во фирма со директори и заменици директори, олицетворени во Артан Груби, кој потајно сакал да го замени Али Ахмети. Во ДУИ крајно време е да се измешаат картите, пошто со текот на времето се создадува ликови кои сметаат дека без нив не функционира политиката. Значи, ДУИ од партија која произлезе после 2001 година како политички фактор, кој беше кохерентен, кој што беше единствен, се создаде во една фирма, во една компанија, во едно претпријатие во кое што се назначија директори, заменици директори, олицетворени во Артан Груби. Меѓу потписниците се и Изет Меджити, Висар Ганиу, Блерим Беџети, Муса Џафери, луѓе кои имале високи функции во државните институции. Според аналитичарот Џенур Исени се работи за истрошени ликови кои бараат втора шанса, а не знаат што значи зборот одговорност. Сепак, вели Исени, оправдан е и нивниот револт, бидејќи Груби се однесувал како Сулејман Величествениот. Се сложувам дека Груби во овие моменти се понаша како Султан Величествениот и прави што сака, но сепак оние кои се потпишале на таа листа се истрошени. Лошата работа во оваа ситуација е што некои од луѓето кои се потпишале во оваа листа не разбираат што значи зборот одговорност. Членството кое се потпиша на писмото смета дека во ДУИ речиси две години не постојат и не се формираат статутарните партиски органи. Како последица на ова, политичкото одлучување станало индивидуална сопственост. Немало дебата и консултација со партиските бази, а кадровските избори се претвориле во привилегија на поединецот Артан Груби.